Поради немање на место во ГОП 8 Септември, девет пациенти на дијализа заболени од ковид-19 со лесна клиничка слика се пратени на домашно лекување. Ова го тврдат од Здружението на бубрежно болни поврзани за подобар живот од Прилеп, кои велат дека ова било катастрофална одлука, затоа што сега тие пациенти треба да прават дијализа низ центрите во Македонија, каде постоела огромна опасност да се заразат и други лица на дијализа, како и голем дел од медицинскиот персонал. Уште еднаш го повторија нивното барање, ГОП 8 Септември да отвори специјален центар, каде ќе се хоспитализираат лицата кои што одат на дијализа, а се заболени од ковид-19. Значи, овие пациенти не се обични пациенти кои можат да бидат на домашно лекување, изолација и да идат да прават, пример, дијализа во било кој центар. Пациентите на дијализа се со намален имунитет и со пропратни болести, шеќери, бајпаси и ред други разни болести, критични пациенти. Затоа бараме да бидеме под нонстоп надзор на лекари. На ниво на држава имало 22 центри кои што ги посетувале над 1400 пациенти на дијализа, кои сега биле во опасност. Од Здружението поврзани за подобар живот се пожалија и на тоа дека заболените пациенти на дијализа од ковид-19, кои што во моментов оделе во некоја просторија во ГОП 8 Септември, не ја добивале потребната здравствена услуга. Затоа сакаат да бидат стационирани во државниот центар за дијализа на оваа установа. Имаат неквалитетна дијализа и прават по неколку часа само, по 3 часа, 3,5 часа, зависи како ќе му одговара така. И условите не се како што треба. Значи, ние, пациентите, исто плаќавме здравствено осигурување и имаме потполно право на нормално лекување како и сите пациенти во оваа држава. Иако за овие проблеми на бубрежно болните лица побаравме став од Министерството за здравство, до овој момент не добивме одговор.